Денес доделуваме нови еко играчки и дидактички материјали за сите градинки на територија на општина Карпош. Практично, овие играчки овозможуваат развој на моториката кај децата, но и развој на нивните когнитивни вештини и продуцирање на меѓусебна дружба и соработка помеѓу дечињата. Во изминатата година направивме многу на полето на детска и социјална заштита. Целосно се дезинфицираа после долго време душеците и меките играчки во сите градинки на територија на општина Карпош и обезбедивме услови за безбеден почеток на годината во градинките во услови на светска пандемија. На мое огромно задоволство го остваривме изборното ветување во оваа година, а тоа е комплетна реконструкција на градинката Мајски цвет во населбата Тафталиџ 1, која што беше една од најстарите градинки и еден од најдотраените објекти. Продолжуваме и во новата година интензивно да вложуваме во детската, социјалната заштита, да вложуваме во дечињата кои што се тука во градинките за обезбедување на подобри услови за нивниот престој. Ја користам оваа прилика на сите дечиња, родители, воспитувачки, негователки и технички персонал во градинките да им ја честитам новата година, да им посакам многу здравје, среќа, љубов и успеси во 2021 година.